првиот збор и единствен збор кој мислам дека ќе остане за секогаш цитиран, единствен збор животиште. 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 Да, животиште. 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 И со тоа се се релативизираше и повторно се враќавме на таа нормала. Плејада на творци, кои своето творештво го поврзале за естетскиот стожер на Битола, македонскиот град на светлината, се вбројуваат уметници со разновиден креативен сензибилитет, кои со својата раскошна фантазија оставиле уникатен жиг врз дамарите на нашето македонско, па и светско постоење. Битола во своето богато портфолио меѓу своите уметници го вбројува и човекот кому му го посветуваме овој театарски епитаф. Режисерот Владо Цветановски, кој со своето животиште, како што тој самиот го именуваше човековиот престој на земјата, успеваше да направи визуелни спектакли со посебна атмосфера и секогаш да предизвика возбуда во гледалиштето со својот светоглед. Владо Цветановски во Битола, тој е како Љубимов во Натаганјка. Тој е како Стрелер во Пиколо театарот во Милано. Тој е како Питер Брук во Бувдинор. Тој е како Евгенио Барба во театарот во Данска. Тој е како Питер Шуман во Бретен Папет. Како Гротовски во Вроцлав. Како Тадеуш Кантор во Крикот и како голем број бесмртни духови во кои што тој беше смртно заљубен. Ги споменувам сите нив, бидејќи Битола, Народниот театар во Битола, за Владо беше неговиот театарски Елдорадо. Владо Цветановски својот животен од го започна во 1959 година во семејството на Плевнешовци, како трето машко дете на Трајанка и Симе. Гимназија учи во Битола, каде првпат бива обземено театарот и кој до крајот на неговиот живот во 2012 година ќе остане негова онтолошка радост. Своето режисерско образование го стекнува во Нови Сад, во класата на професор Боро Драшковиќ, за понеколку години и самиот да стане педагог на Академијата за драмски уметности во Скопје. Во неговата богата театрографија и голем режисерски опус од 60 представи, најголем дел од неговите театарски сонови се случија токму на сцената на Народниот театар во Битола. Вкупно 12 представи на број. Првата професионална премиера Владо ја доживува токму на сцената во Битолскиот театар. И тоа на 13 ноември 1982 година, кога го поставува полскиот драматург Славомир Мрожек со драмскиот текст со наслов Пеш. Не можам точно да тврдам, ми се чини дека се сретнавме првпат кога ја работевме Ваташка трагедија со Графчевски во театарот, како младинска сцена. Со Владе се знаеме уште од младинската сцена кај Графчевски. Е Владимир Графчевски. Првата средба се случи пред 33 години. На неговата престава Пеш како испит од трета година од факултетот за драмски уметности во Нови Сад. Првпат работевме со него во представата Пеш, Мрожек. Првата средба со Владе, верувам дека тоа било душата на театарот и возбудата околу правење на театар. Не спои уметноста, тоа е театарот. Прво Владо го знаев како лик од улица, значи знаев еден човек вака интересен како конфигурација со малку жолтеникава брада, нели? Не го познавав.
Па и јас лично не се сеќавам, меѓутоа се сеќавам што тој кажа. Кога не запознаа за прв пат. Потоа имавме некое неформално запознавање, меѓутоа не можам да се сетам кога беше тоа, а добро се сеќавам кога прв пат почнавме да работиме, значи тоа беше за Подземната република. Тој стално знаеше да каже после многу години искуство дека се сеќаваше на првата средба, како му сум оставил чуден и неверојатен впечаток, некој кој што ево мој интерес е. Првата средба со Владе ми беше со неговиот оција и одноочарите. А Владо го запознав многу одамна, имав 16-17 години, тогаш прв пат почнав да доаѓам во театарот. И кога гледав неговата представа Мајсторот и Маргарита, толку бев удрен по таа представа и реков одов да јас повеќе не излегувам. Зошто се запишав јас на факултетот за драмски уметности? Значи нема друга причина, една. Дојдов ја гледав представата Мајсторот и Маргарита. Појавувањето на Владо, особено во Битолски театар, значеше мобилизирање на една екипа на луѓе кои не само што го сакаат театарот, не само што се посветени во театарот, туку се и влюбеници. Се наоѓавме, имавме многу допирни точки, многу заеднички работи и многу спротивставени. Тие спротивставените мислам дека повеќе не сближија, отколку тие допирни решени беа. Сите наши големи работи отприлика се појавија како творечко несогласување. Не бевме соработници, ние бевме пријатели. Владе Цветановски секогаш имаше една своја актерска екипа кој која што многу брзо се гледаше во кој се разочарува, а кој останува дел од неговата екипа. Правише една екипа која може не може друг да ја спои. Со него театарот беше како фамилија, знаеш. Познато беше тоа дека Владо кога работи представа, тој прави братство. Тој секогаш имаше доверба во нови и во млади луѓе и во интересни. Со Владе направивме на екипа која што често пати работевме и многу брзо се разбиравме. И точно се гледаше дека има соживот во таа екипа, има една синергија што знаеше да ја создаде. Да, една од неговите најголеми професионални вредности е таа моќ да го анимира ансамблот. Како му успеваше тоа, не знам, тоа е дарба, тоа е талент. Тоа сигурно никој не го научил, меѓутоа тој тоа страшно го умееше и јас не знам како тоа да го артикулирам, меѓутоа сигурно би требало да се изучува како еден од најважните сегменти во создавање на една представа. Натаму се редат вкупно 12 представи. Секоја со посебен визуелен печат, посебна атмосфера, но и секогаш за него познат, различен пристап и начин на стигнување до резултатот. Поборник на максимата на големиот руски маг на театарската режија, Анатолий Ефрос, пробата љубов моја. Мислам дека тој беше еден од луѓето кој повеќе се радуваше на пробата, отколку на премиерата. И знаеше да рече често, не ме интересира мене крајниот резултат, ме интересира процесот. Те стануваш и предпоставам дека првата мисла му одеше таму и предпоставам дека многу непроспани ноки имаше заради некаква сцена или некој момент од концептот и така заспиваше со таа мисла. Па, мислам, работата со него беше постојана проба. Никогаш на проба не дојде нерасположен, не дојде уизморен од нешто. Напротив, доаѓаше со елан нешто друго да добие, да направи, да даде. Еден е од редките режисери кога тој режира, целата енергија не ја посветува само на пробата, него додека ја работи представата, цело време е во енергија и цело време сака да го постигне она што го замисли како
негова идеја за представата. Абе, најмногу од сите работеше. Ние ќе глумевме тој уште повеќе од нас. Ме светеш, го гледаш од страна, јас глумам, тој глуми, истото јас ќе го глумам, ама сто пати повеќе и смешно ти е, ме светеш. Не можеш да се концентрираш. Цел трепереше кога нешто ново ќе му се случеше. Тоа не знаевме дали е право решение ние за представата. Не, ама нешто ново ќе се откриеш. Правејќи го театарот со него, тоа не беше само одење на проба. Тоа беше живот цел. Абе, знаеше да ужива. Цело време знаеше да ужива во секој момент. И ние, како глумци, уживавме со него. Пробите почнуваа со неговиот сон. Како сега оваа сцена ќе се реши? Тој живееше, а не научи нас да живееме за пробата. Пробата кон која и тој, а се надевам и дел од оние кои бевме негови најблиски соработници, на која влегуваше чист, без предрасуди. Без предрасуди дека ако не го направам ова како што сум го наумил дома, е крај на светот. Секогаш го имам вака како слика, како човек кој што инсистираше се од нула да се прави. Значи, од почеток. Како ништо да не сме правеле порано. Значи, се радиа некои работи што не може тој сам да ги смисли дома. Нормално дека работи дома, во текот на пробите од едно ќе произлезе друго. Навистина, едно истражувачко студио беше тоа. Секогаш кога работевме со Владе, тоа не беше на стартот поставено како резултат кој што треба да се постигне. Туку тоа беше секогаш поставувано како процес низ кој што треба да поминеме. А во текот на пробата, едноставно, само се работеше да се види колку тој сон може да се реализира, да стане реален. Некој ќе излези на полошо. Може ќе скршни имат правиот пат, ама нема правила, нема дефиниција, треба вака да режирам. Се радуваше на посветеността. И грешна ако беше, меѓутоа ако видеше дека некој е посветен, исклучително го се радуваше на тоа. Затоа што знаеше дека тој беше еден тие луѓе кои знаеше дека он е актерот што го прави на сцена, што сака да го прави, ќе биде вистинското и ќе допри таа страна кај публиката. Не тој да ни ја наметни неговата конструкција или однапред смислена. Не, сега и овде се создаваше нешто. Ќе му речеме професоре да направам ова. Абе не ме прашувај, направи го, ама да не е глупо, уште поубаво ако е глупо. Направи го, само ти направи го и да веруваш во тоа. Тоа што го нервираше во театарот е анемичноста. Е, најмногу го нервираше тоа, ова треба вака. Кој ти кажа, бе, вели, дека така треба да биде. Кеќе се многу сакам да гледам луѓе, а не глумци на цена. Најмногу го нервираше во театарот е мрзливост и некреативност. Нормално нас некогаш ни досадуваше, не ти не фатеше мрза. Или ќе ни се супиеше ракија во бифето, па ќе кажам, дај бе, Владе, бе, мазохиста си, садиста си, што си? И знаеше дека тој таму на сцена ќе драпа мадиња, ќе не драпа мадиња. Знаеше дека може да го направи и не го прави тоа. И многу нервираше тоа. Многу. Сега, овде, на ова место, со овие луѓе, во ова време. И на ниједно друго место. Значи, таква беше идеологијата негова за театар. Пробата за него беше религија на неговиот живот. Од филмот Андреј Рубљов има една сцена кога одат да го барат човекот што лие звона. Меѓутоа тој погина во некаква војна претходно, останат е неговиот син. Син му е дете од 15-16 години. Тој им вика, јас ке го излијам звонецот. И оди да лие звонецот. Звонецот е еден од најголемите во Русија и сите му веруваат на тоа 17 или 16 годишно дете. И на крајот, покрај сите перипети, тоа звонецот излегува и детето застанува и плачи. И вика, јас немав појма шо прав. Јас никогаш не го гледав татко ми што прави, јас импровизирав. Тоа многу често го правевме во театрот и го правеше. Убеден и уверен дека знае каде оди, убеден сум дека многу често појма немаше, како и јас, каде оди, зошто го правиме сето тоа. Меѓутоа, нашата искреност и нашата верба кон тоа многу често не водеше кон успехот. Работевме, да. Работевме ју антитеза и се мачиме околу мизан сценот. Се сеќавам, имаше една сценографија од Владо Георгиевски, на сајли обесена, и така едно плато кое виси над основата вака нешто и се клати како метафора на нестабилно обшество, да нешто, не знам што прави. И се мислиме, тој како што имаше обичај, што викаме ние да ја куби брадата, да, што да правиме се. Тука бе му викам Владо, кај одам јас? Тој Демир Хисарски пошто стало вика. Абе, ој негде. Јас отидов во бифет. Дрмнав некоја ракија. По пола сат се враќам и кажа, кај си ти? Викам, ти ми рече ој негде. Абе, ој негде на сцена ми за сцена вели да си најдиш место, не в бифе да те пусти. Значи,
Таа капсула, наречена бифето на добре, прво има временски феномен. Таму времето врви поинако. Може би тука некој па два сати, еден сат ке работевме и ке редеше не ој денес, ај дојме долу. Ама тој викаше тоа, тоа му беше дел од протестот. Сам не оди денес, тоа е, толку можеме, викам. Толку не бива, вика. Така викаше. И ке седневме во бифето, па уз пијачка, па ќе седниш, се уште ќе дискутира за некој, па ќе му текнеше него, како некоја идеја, па ќе му ја кажеше на актерот, разбираш. Не може сцена да се направи. Проблем, најголем проблем, не може да се направи сцената. Не, седнувавме во бифе. Па на почеток се почнува за уметност, а па после се завршва кој знае каде. Каде? На чорба. И од чорба се враќаме за да почнеме пак пробата од Савајле. Ке седневме, например, кај добро и ке речеше, дај две и нешто за боцкај. Ој, донеси нешто. Направи нешто, ој, донеси. Не е битно шо е, само да се дружи. Од таму, од бифе, значи ке заглавевме до еден, немавме тогаш во бифето да ни во еден да ни затвори, значи седевме по цел ајмак, по цел ден. Еми единствен објект во градот што работеше цела ноќ беше бифето на Народниот театар. Значи најнаш гледаш од 10 3, па од 3 3 са вајле, знаеш. И во еден сат од ноќта ки ни текнеше. Решени или него ќе му текнеше нешто. Се качувавме горе на сцена, палевме светла и пробувавме. Влади имаше една навика, идеше со еден тефтер и се запишваше. И од кој ке завршеше пробата, другиот ден идеше да прочита шо за белешки има за глумците. И ке седневме на утринско кафе и првите коментари беа: Владе, мулам овде, можеш да разбериш шо имаш запишано, ако не рече ти ке ми поможиш. Ја започнав да ја пишувам Подземна република, таа е инспирирана од последното интервју на Даме Груев, дадено во Blackfoot магазин, која новинарката англиска го прашува во Малешевските планини што ќе правите, бидејќи сите историски шанси за Македонија се изгубени. Тој вели дека на оној свет таму ќе подигнеме Подземна република. Јас мислам дека Подземна република не само што изврши еден силно театарско влијание, него воопшто влијанието беше културолошко. Самата представа беше едно од моите, можам да речам, најдобри представи во смисла на креирање на светло и на визуелни ефекти. Сакавме да биде малце, сакаше тој, сакавме ние, не знам, да биде многу порадикално. Кој ќе каже тој, ако удриш, удри. И тогаш мислам дека баш удривме тогаш. Сакаше да читам меѓу редови, да копа под лабоко, да открива некои нови слоеви. И бидејќи тогаш немаше комуникација по мејл, ја пуштав по факс. Прво немавме текст. Јордан сакаше да го пишува текстот во исто време, додека ги правиме сцените. И тие факсови стигнува, некои реченици не се читаа во текст, па тие ми се јавува по телефон, па по телефон ги дешифрира. Ги врзуваше очите. И сите ние глумци се имавме задача да говориме разноразни текстови, да се почувствуваме каде сме во просторот од тие 15 на квадрати во колку што прававме во тој музички салон, да не смееме да се доприме, и ако се доприме мора да има страшна реакција на ужасно нешто такво, на едно чувство. Значи буквално некаков, можам комотно да го наречам, македонскиот Мархо. После Подземна република се родија групите како Анастасија, Ванја Лазарова стана ново откриена интерпретаторка на фолклор. Тогаш што ја донесе Ванја Лазарова од Скопје тука, баш во нистото место, овде, сведе микрофон, тогаш е пред 25 години, и тоа беше микс на Ванја Лазарова и Брајан Ино, и то реагираше одлично, и цела представа беше таква, цела музика беше таква. Отиде на Стерино позорие тогаш и која собра неколку награди. Тука зеде пред се глумачка награда Ѓорги Олевски, па наградата за музика на Христо Бојаджиев. Тука е
крајот на последниот македонски гемиџија Павел Шатев и тие направија цела една церемонија. Јас не бев тука. 90% од граѓанството дозна дека гробот на Павел Шатев се наоѓа тука на светонеделските гробишта кои беше напуштен и запуштен. Отидовме на гробот, на негова идеја, и ги говоревме стиховите кои веќе беа напишани со текот на пробите од Јордан. Ги говоревме стиховите таму. Фактички таму ја направивме сцената. На гробот на Павел Шатев. Откривме една многу, многу голема близкост на нивната посветеност кон македонската идеја со нашата посветеност кон театарот. Имавме многу глави затоа што биле многу гемиџи. Како да го изведеме тоа во едно мало како сцениче театар, че театар во театар. Како да испаднеме ние глумците исто со тие главите од турпеј направени. Шатев! Владо, Динго! Ана Шетвец! Ангелот сум од Турбиново! Кар Мен! Петар Манджуков! Милосрдната сестра Виолет! Орце Поп Ордана! Константин Кирко! Павел Константин! Ана! Наоѓа начин, коломас. Си игравме ко деца, се мачкавме со некои масти, стававме маски, што знам јас. Игравме како дечиња, елениче, плетениче, до музара, до катара, егле, егле, камило и камче на устата, бабче. Дечи ја игравме детската игра и тоа дете во секој од нас Владе знаеше да го пробуди, да го донесе на ниво на феноменална сценска изведба. Од тоа се роди една голема представа која мислам дека е култна представа за македонското живење воопшто во Македонија, не само за Битолскиот народен театар. Тоа беше поврзано, сакале ние или не, со раѓање на идејата за државност, нова државност во Европа. Во подземна република се одвива една археологија на подсвесното во македонскиот митски театар на светско ниво. Дури ние не бевме свесни што правевме за подземна. Меѓутоа представа, мислам дека е култна представа во македонскиот театар, да, за македонскиот театар. Мислам дека отвори еден пат на нашето битие, кој до тогаш или не го гледавме, или не сакавме да го гледаме. И кој може да каже кај се крие клуната на првиот човек на македонскиот империализм? Човек со навистина огромно срце и душа имаше како топол леб. Имаше камшик во него, ама беше секој пат кажан на некој многу интересен за него и особен начин да го каже и да ти го пренеси нештото. Владе имаше една искреност и наивност на дете, меѓутоа и суровост и сериозност на джелата. Владе мислам дека носеше едно големо дете во себе, во смисла на игривост со нештата. Владе беше многу непосреден човек, тоа сите го знаеме. Редки се такви примероци од човек. Ендемична форма беше. Владе ми беше слабост како човек, а со тоа и како режисер. Што е исклучиво да го двоиш. Режисерот во него повеќе беше топлината на неговата душа и она што го носеше. Може би е најслободумниот човек што сум сретнал.
баш човечиште. Со еден збор, ако треба да го опишам Владо Цветановски, ќе речем дека тој беше сонувач. Таков каков што ние сме, може би, само на моменти. Човекот што го виде ангелот. Мислам, тие што го знаат каков беше, знаат каков беше, и тие што не знаат, не можеш да објасниш каков беше. Тој имаше еден силен нерв во него. Паметам како знаеше да биде активен со раците, значи раците во брадата, во косата. Ако пушеше цигара, кога ќе тргнеше индикација да кажува цигарата, страдаше. Тоа беше една цела етида, значи цигарата е одамна изгасната, ама тој со стоана што сака да ти го пренесе, го имаше кај него. Во моментот кога Владе ќе станеше мирен, знаеш дека нешто не чини. Знаеш дека нешто треба веднаш да смениш и нешто друго да направиш, за да тој стане и каже, аха, овде нешто се случува. Почнеше, ќе се забораеше, сам ќе се испотеше, ова, и на едно време ќе сваташе дека ние сите стоиме и го гледаме него. Имаше едно парче монолог, ми вика, слушай, ми вика, овој монологот, днеш како ќе направиме, ќе седниш на столче и ќе го кажуваш монологот. А како ќе го кажувам, му викам, Владе, ако седнам на столчето, никој нема да ме гледа, како ќе го кажувам? Не, бе, ми вика, а бе, ќе ставиме камерче. Оставаме камерчето, ти земиш една, ќе си земиш цигара, ќе пушиш. Ќе правиш чатна атмосфера и ќе почнеш да зборуваш како шејтано. Полека, полека. Пак пушни си направи 10 минути. А викам, Владе, оти би викам, ова ние не го снимиме и да го пуштат. Посекако ќе оди на видео бим, тие не ќе знаат дека јас во моментот го кажувам или не. Нема го, нема тој ефект, ми вика, сваќаш го, нема ефекто. То треба тогаш во моментот да се роди. Почнува премиерата. Точно на монологот мој, јас го гледам камерчето и слушам тенг, тенг, тенг. Владе, да ти појди од страна од кај скалите, се качува да не го видат публиката и гори само го гледам главчето негово. Мартинос, дури го кажваш, ми вика монолого, чучкај таму нешто во тие, ми вика таму во то струјата, види да не треба нешто да ги споиш тие жичињата. И јас се вртам, не ми се верва. Си мислам скриена камера, ме свеќаш. Ништо не се гледа. Пак почни да пушиш одново. И јас почнувам и тој гледа, вика, нема уште ништо. Абе то течи 15 минути. И едно време го за... То, е држи го сега така. Ако ме верваш, вака застанат и го кажувам монолого и чучкам, ме свеќаш. Вака ја држам жицата. И заврши. Како што заврши, беше се супер, ама види се неш како. Тој случај јас никогаш нема да ја заборам. Thank you.
Мајсторот и Маргарита беше едно од неговите омилени дела од светската класика. Сагата за уметникот во општеството за него представуваше сон уште од факултетските денови и се подготвуваше за таа представа цел свој живот. Тој сон му се оствари во Народен театар Битола во 1996 година, кога успеа со целосна подршка од своите соработници, цела актерска екипа и техничко помошен персонал да создадат огромен спектакл кој ги возбудуваше сите сетила. Со таа представа, во 1996 година, на Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински во Прилеп, се врати со награди за актерски остварувања, сценографија, костими, режија, драматизација и за најдобра представа. Во средна школа, значи интензивно се дружевме, а понатаму и на факултет, имавме 3-4 книги клучни за нас, за кои постојано, и кон кој постојано се навраќавме. Тоа беше Мајсторот и Маргарита. Мајсторот и Маргарита исто беше голема представа. Голема и по квалитет, а голема и по обем, по сценографија, по светлосни промени, по музика, по актерски остварувања. Така беше. Една мега издание. Почна Владе да се зафаќа со една мегаломанија, го фати, да има многу, да е полно, да е мочно, значи, како растеше ти како режисер, заедно со сите нас, желбата беше се поголема да се направи спектакл. Не да направи спектакл, тоа е една од фамозните негови представи. Па тогаш беше незамисливо, например, да има толку сценски промени или толку светлосни промени, не знам, тоа од 100 нагоре се броеше, што беше овде за препастувачки за македонскиот театар, толку светлосни. Тоа се беше движење, како филм се случуваше. Да бевме многу народ, многу сценографија. Бан бев млад, кога гледав Мајсторот и Маргарита, ми остави таков печаток, неш, си реков, јас морам да играм овакава представа, толку добра представа. Мислам дека немам играла на себе, о толку добра представа. Го играв Јешуа, значи Исус. Таму мислам дека јас направив една од моите најдобри креации во животот, Воланд го играв. Значи Мајсторот и Маргарита имаше една музика што мислам дека никој друг режисер не би ја прифатил таа музика која го представата. Тоа е направи, ќе видим. И беше добро. Многу многу интересна ми имаше направено димензијата на мачорот во представата. Сеќам на еден дечко тука што е Битола, тогаш со гимнастика се занимаваше. Се менуваше целата сценографија и преку таа сценографија тој правеше страшни акробаци. Знаеш како да си во некоја друга димензија? Како навистина да се менува времето. Неговата визија направи стварно да мислиш дека се менува времето. Најмоќната сцена за мене во таа представа, а ги имаше Лепеза, беше моментот кога се појавуваат трите ленени крста, огромни, че позади, на кои се беа двајца статисти врзани и јас како Исус на средниот. Додека плачеше мајката долу, додека се пеа македонски песни во моќна атмосфера, крстов почнуваше да се крева мојот, да оди кон небото. Умирав од страх, од висина. Како да се качам, како да ме качи 15 метра горе, пекол, цела жештина горе. Човек ме држеше, дали е напиен, сценски правотник, дали не е, Владе му почепна, му рече. Крени го пецета, одма ќе му помини страх, кревање. Значи, за толку не се несвести горе. Не помина стравот, меѓутоа го направив. За него го направив, таа е, ете тоа е, значи, и по цена на својот живот го правиш. И тогаш ми велеше и тој добише, а вече веле таа улога е одлична на Понтије Пилат, зашто, она, меѓутоа, кај мене не против него, него се јави нешто друго, сакав да играм нешто што тој не ме подели или не ме виде во таа поделба и му реков дека не сакам, со тоа не заврши нашето пријателството и јас и продолживме и понатаму и ми е жал во таа култна представа која што ги освои сите награди не бев учесник. Мислам дека тоа е за мене најголемото влијание до сега во театарот. И тоа е вистина.
Заради тая представа я се запишев и сум во театарот. Каде? Дојдам кај тебе, дух на злото и господар на сенките. Тогаш, зошто не ме поздрави некогаш јам собираш на даноци? Зашто јас не сакам да бидеш жив и здрав? Ти мораш да се помириш со тоа. Зборуваш така како да не ги признаваш ниту сенките, ниту злото. Си се прашал ли некогаш што би правило твоето добро кога не би постоело злото и како би изгледала земјата кога од неа би исчезнале сенките? Сенките се добиваат од предметите и луѓето, а ти сакаш да ја соголиш целата земјина топка и да уживаш во соголениот свет. Нема да спорам со тебе, стар софисту. Ти не можеш да спориш со мене. Зборувај кратко, не заморувај ме. Зошто дојде? Тој ме прати. И што ти рече да ми кажеш, робе? Јас не сум роб. Јас сум негов ученик. Ти и јас зборуваме на различни јазици како и секогаш. Значи? Тој го прочита делото на мајсторот и моли да го земеш со себе си и да го наградиш со спокојство. Тешко ли ти е да го сториш тоа, дух на злото? Мене ништо не ми е тешко да сторам. А зашто не го земете кај вас во светлината? Тој не заслужи светлина. Тој заслужи спокојство. Пренеси дека ќе сторам така и напушти ме веднаш. Тој моли да ја земеш и неа. Зашто го љубеше и страдаше заради него. Без тебе никако не ќе се сетевме на тоа. Оди си. Еве, еден период бевме и во Русија. Со нотр фам де Пари, изгледа. И помина представата лошо, грешки во светла, не знам што. Ја игравме во театарот Вера Комерсижевска, во Санкт Петерсбург. Ние немавме можности во тоа време, а и сега. Многу често да патуваме со комплетниот декор. Значи, немавме сценографија. И таа представа со декор не беше потполна. Импровизиравме. Од тоа што ќе се најди низ театарот, правевме за ден-два некакви амбиенти. Мове фрижидери, машини за перење, не знам се шо најдве се извато една сцена, ги подпокрија, ги подпрснаја. Исклучително лошо се изигра представата, исклучително лошо, под секоја ниво. И донесе војска за тоа. Војска, значи војска е војска, сегде војска, тупи и толку. Никаква реакција. Глупаво на сцена. Како идиоти, ама ништо од представата да не функционира. И вечерта, изнемоштени од несречни. Катастрофа ни помина представата, вели слушај, утре вели ќе одиме на гробиштата во Санкт Петерсбург, таму е гробот на Вера Комрсижевска. Се закренавме, го најдовме гробот на Комрсижевска, бевме таму, запаливме свеќа и... Застанавме. Добар ден, Веро, добар ден. Владо вика, Веро, извини, сношни бевме во твојот театар и се испокакавме. Извини, многу моли. И еве, уште еден доказ за таа негова детска искреност. Значи, верувајте, 90% од театарџиве на планетата Земја, после играњето на таа представа, гордо ќе се шетаја по Невски проспект, заради тоа што изиграле представа во театарот Вера Комисажевска. Не, Влада беше незадоволен од квалитетот на изведбата и тоа наискрено го соопшти на гробот на големата актерка. Во 1998 година, Владо Цветановски создаде представа во која ја инкорпорира својата мечта за манихејството и богомилскиот принцип. Тоа беше Евангелие по сенките, која по текстот на Владо Цветановски и Владо Ѓоревски беше доминантно визуелна представа, технички подвиг во тоа време, со која Цветановски создава слики кои бликаат со театар. Така да, Евангелие по сенките е пишувана или создавана на една турнеја или во автобусот на релација од Варна до Скопје. Притоа најдовме на некој плоштад, некој издание богомилски приказки, книга која
така се вееше по отворениот простор. И во неја ги најдовме суштинските приказки кои се однесуваат за балканската култура воопшто. Евангелие по сенките, по која, како и за се останато, влеговме со еден поинаков концепт. Тоа беше за прв пат во овие простори, а мислам дека и малку пошироко, успеавме да го да вметниме нешто што се вика видеопроекција, видеобим и така натаму. За прв пат во Македонија употребивме нова технологија, така наречени скенери или робоскани. Али таа представа има едно значено место во она што значи што отварање на нов ракурс на естетика на театар, и мислам дека Евангелие по сенките исто едно од представите кои што вака го брзо го воочуваат театарските луѓе дека отвори некои други патишта. Меѓутоа многу добро се сеќавам дека проекторот прв кој го купивме имаше 750 анси лумени, што денес е малку и за домашна употреба и кошташе фантастични 15.000 долари. Да, па таа беше многу скапа, значи таа едната главна температура беше 15.000 евра. И дека успеавме тогашниот директор на Народниот театар Благој Стефановски да го убедиме да набавиме еден таков апарат, и беше тоа навистина една нова визуелизација на просторот. Тој требаше да ја работи Евангелие по сенките. И се сеќавам дека ми понуди да играм во представата, на која што јас почнав малку да се двоумам, да имам некакви прашања свои, и се сеќавам дека многу ретко знаеше тој така да одреагира, ама многу категорично ми рече: утре во толку и толку во Битолски театар на проба и без приговор. Тоа е од првите моменти кога вака рафално, кратко и јасно се сврте и си замина. Дојдов. Во Евангелие по сенките внесени се повторно приказките кои се дел од нас, кои се дел од нашите предци. Тоа беше многу креативен процес. Значи, извадивме представа на која што јас сега кога ќе се сетам на нас, знам да бидам многу горда. Евангелие по сенките една нова, нов ракурс на нова естетика отвори на македонскиот театар, и како таква беше за прв пат одбрана на Варненско лето. Да, тоа беше навистина исто така една не баш најдобра изведба на таа представа, иако повторувам, се работеше за исклучително сложена технички технолошки представа која во себе обединуваше тогаш проектори, диапроектори, скенери за прв пат се купија по театрите. Представата од различни причини на место Евангелие по сенките стана апсолутно Евангелие по сенките, бидејќи кога ќе се појаве актерите, игра во мрак, а кога ќе се појавеше техниката, играше на светло. Така да од целата представа останаа сините мантили на техниката. Беше катастрофална представата. Имаше многу грешки во светлото. И многу добро се сеќавам на моментот. Сите бевме поразени од тоа што не ја прикажавме представата во најдобро светло. Јас бев до Владо, пред нас беше Благој Стефановски, кој нормално како директор, која носи екипата на фестивал Варненско лето, сепак е исто афирмирана една манифестација. Насред представа, со својот темперамент почна да вика. И со Владо се погледнавме и сфативме дека овде нашето присуство од повеќе причини е веќе проблематично. Успеавме во некои подземни ходници или преку некои подземни ходници илегално да излеземе од некои врати кои служат за утова растовар на декори или костими, и заминавме што побрзи подалеку од местото на случувањата. И отидовме во хотелот без збор, сите така, и влегуваме во хотелот, и јас се сеќавам дека само шеја отвори вратата, само направи так и снема струја во хотел. Море, викам, што струја испотрошиме, во загуба варна ќе влезе. Беше многу несреќен после представата, затоа што имаше стварно технички проблеми. После тоа, сето тоа ни премина во некој смев, во смејање, може да на нервна база, што викам. Цело време се смејавме после тоа. Хотелот се смееше. Може да само Благој Стефановски беше смејаќи.
во целата ситуација. Меѓутоа, да не види тоа дека ние само неуспеси имавме во нашите гостувања. Ние имавме феноменални гостувања. Едноставно, ние знаевме и знаеме се уште да бидиме самокритични и да го бараме максимумот од она што сме го направиле. Значи, никогаш не се задоволуваме ниту со просечност. На една проба за Дон Кихот и вика, бе, цело време ми вика, ми се вртка некоја песна во глата, ама не знам која песна е ова. Дали ја знам од некаде. А тој кој ќе влезеше во процесот и како изгубен едно време беше. И цело време, вамо, таму е птен се ангажираш. Ајмам, викам да ти запеем и амот, пака ме. И ние сме деца на Македонија. Абе, стварно, вика, таја била песната. Вика, една недела си ја пијам во мене, не ми такнува која песна, ја ме свеќаш. О, налей, налей. А, налей, налей, ја сакаше многу. Се присутува, кажа, се пеј, онака беше. Налей, налей, ке се втрвенеше целиот. Супалам. Налей, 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 крчмарице, налей. Налей во другиното риво. Под негово диригентство не натера да пееме налей, налей, тоа му беше, мислам, една од омилените песни. Мислам дека таа му беше една од омилените песни и како и за многу други работи, кога имам ретки прилики да ја свирам и пеам, помислам на него. Па не знам што не знаеме за Слоештица за Демир Хисар, заради него. Не знам дали има нешто што останало некажано. Слоештица беше најпопуларното место во нашите разговори. Се сеќава многу на седењето и наденјето во Слоештица, така да речеме, дека во еден момент мисля дека ако мене некој ме праша да снимам документарен филм, може би би седнал во коло и би пуштил камера да извози до Слоештица во реално време. Така што мислам дека влегувањето во Слоештица е како да влегувате во една посебна зона, каде што соништата, светот, јавето, мистериите, приказните се едно. Целата негова фамилија, мајка му, нивите, бавчите, бистрата вода во селото, мислам дека сите тие моменти тој постојано ги носеше во себе. Некако имам чувство дека таа поврзаност со корените и со она што го правеше и она што го раскажуваше таму и постојано сакаше. Јас многу често сакав да му кажам дека те молам, значи каква Слоештица, сакам да се видиме на тротуар. Меѓутоа сепак успеваше да ме убеди да отпатувам таму и беше во право. Тој крај, јас мислам, јас потекнувам од таму, али многу поредко одев. Јас покрај Владо почнав почесто да одам и во моето село Растојица и да дојдам Слоештица заради него, заради дружењата со него. Овај кош е, не знам, ваш другио кош е на Петре Андреевските. Е, воен сокак, цела Македонија. Заљубен во Слоештица. Затоа си ги изгради и мовчето тоа. Една чеховска сцена, која за среќа многу пати ја посетив. Една точка која што ги врзува сите светови. Тоа мислам дека е многу интересно. Тоа е место кое што ги поврзува ликовите од минатото, живите ликови во денешницата, некогашните живи ликови и може би ликовите кои што ќе се родат утре. И се сеќам последниот пат кога бевме во Слоештица, ела ми вика слези со мене до реката. И појдовме малце по во реката, ми вика сега навали гувото. Слушаш ме, вика, хлопе. Слушам му, вика. Ела са ми, вика, подолу 10 чекора. Слушаш како пре? Демек друг ритам. Вика, ако можам некако да го снимам се тоа и да го измиксувам, ќе би совршено за следната моја представа. Знаеш, замисли си, мислам, од кај добиваше тој идеи. Знаеш, тој тако беше, како што беше кон природата, кон човекот, така и во театарот. Се земаше тој во обзир.
сето тоа што е македонско, етно, дали од музика, дали од литература, дали од поезија, тоа го на пиедестал го ставаше секогаш, на најголем пиедестал. Мислам дека имаше во светски рамки едно враќање кон вистинското етно или кон вистинскиот фолклор. Се сеќавам на една сцена каде што сите ја споменуваат кога пеат песната овие месарките на левот, што го меса, тоа беше изворедна сцена. На гласот, на музиката, на наша стара песна, јас ја отпев. Ој, Марио, моја и ничија. Градските деца им беше срам да свират на гајда и да тропат на тапан или на кавал. Тоа беше селска работа, нели? Не знаејќи ние дека во тоа се крие најголемото богатство, таа етно музика. Беше скоро злочин да ја употребиш гајдата во својот уметнички израз. Меѓутоа, она што тој мене ми откри и за кое што сум му исто така должен и бескрајно благодарен, е односот кон македонското народно творештво, кон македонскиот фолклор. Се обидувавме да копаме во некои работи кои беа или заборавени или забранети за копање. Работејќи на многу представи кои што се занимава и тоа интензивно се занимаваше со тоа во представите, доведоа до тоа да јас направам разни интерпретации на македонската носија или во многу представи натаму да бидам инспириран од тој и навистина мислам дека тоа е нешто што ми го откри тој лично со неговиот сензибилитет. Тоа е една од работите кои тој ми открил, значи Владе знаеше, ти знае многу песни наизуст, на памет. За Петре Андраевски ние не знам колку го спомнувавме ноќе и дење, не знам ушите колку му жеже. И кога ќе ми рецитираше, се викам: "Боже, што пропуштам во животот?" Да, јас заспивав негош. И тој ќе јас си заспив него што ми чита поезија цела вечер. И ќе земев некоја книга, да не беше тоа така. Значи кога јас го читав, не знаев ли акцентот да го ставам во главата. Но тој ке ми кажуваше поезија, тоа беше фантазија. Целата таа мисла беше негова бајковита. Не мораше ништо посебно да каже. Секогаш имаше тоа една... Покрај театарска имаше некоја поезија во неговите представи. И во начинот на кој работеше. Например, немав недоволно зборови да објасниме некоја ситуација, а тој имаше секогаш некоја песна која од почеток до крај без задршка ќе изрецитираше во еден стив. Затоа што ако би прочита Владе Цветановски поезија една песна што тој ја одрал ја сака, тоа е незаборавен момент. Тоа не може да се повтори. Ќе ги отпретам сите корешти од мојата глава. Косуво дрво на сувари да реките ќе ги заковам.
ќе предплатам на вечна љубов и вечни времења, и ќе те љубам и кубам и во пости и пред гости, само да ме сакаш. Нови ноќи на својот почеток ќе ги вратам, ќе ти дадам се што е солено и молено, само да ме сакаш. Тој знаеше последна две раки и малку да почне да рецитира и обожаваше со патос малку да рецитира. Викам, дај бе, затоа падна на глума, викам, гледаш? Во се патос ставаш. Многу искрен беше. Јас бев тогаш во еден исклучително од денешна перспектива гледано интересен период кога многу сериозно размислував да си одам од театар, затоа што мојата основна професија не е театарска, јас сум архитект и знам дека после подземна република работите ми се завртија за 180 степени. Значи, почувствував дека сум битен. Една од големите работи кои му ги должам на Владо, човечка, уметничка, професионална, е тоа дека јас почувствував дека сум битен елемент во театарот, што е многу важно за секого. Мислам дека многу нешта од нештата што ги правам денес е резултат на таа наша соработка која што траеше 20 години. Мислам, тоа се така пет факултети. Многу му се благодарен за многу моменти, за многу вави нешта. Многу голем човек. Ми се чини дека најбавите моменти од театарскиот живот ми се со него, а нормално и од приватниот, затоа што приватно многу се дружев. Ако некој повлијал на мене за тоа дека се занимавам со ова, е Владо Цветановски. Мојата прва представа е со него овде. Значи во овој театар во кој што останав. Таа доверба негова значеше и моје дефинитивно присуство во театарот. И на некој начин тоа е печатот кој што тој го удри врз мене како актер и јас сум многу благодарна.
горда на тоа дека сретнав еден таков човек. Мојот сензибилитет, по ова сето што го кажа, по тоа е врзан со Влади и како таков и ке го носа. Владец Даниловски има бележито место во Битолскиот театар, а со тоа и во Македонскиот театар, и во Европскиот театар. Сметам дека кога почна со тие, со таа визуелизација што ја викам јас, влезе еден нов дух во Битолскиот театар. Човекот со кој што навистина сум поминал голем дел од мојот живот, физички е неприсутен во материјалниот свет. И за мене е тоа нестварна работа. И јас тоа не го прифаќам до ден денеска. Значи, и кога ти речам беше, тоа ме вади од такт. Затоа што не можам да се помирам да речам беше. Секогаш сакам да е. И јас се уште бројот на телефонот не го бришам неговиот, затоа што мислам дека ако го избришам, дека јас сум виновник за тоа што не е присутен меѓу нас. Она што постојано, понекогаш и до ден денес го замислуваме, дека еден ден ќе ми звони мобилниот телефон, ќе пишува Цветановски и ќе ми се јави и ќе ме праша дали сум спремен за едно ново патување. Голема е среќата театрите, театарот, воопшто да има такви луѓе. И голема е несреќата театарот многу рано да ги загуби тие луѓе. И зато нема ден кој не седниме во бифето, нема ден не поминува 3 сати да не го спомниме и да го цитираме за нешто. Мислам дека нема ден кога не го спомнувам неговото име или некоја анекдота со него или некоја представа и мислам дека го заслужува и не е фер што прерано не напушти. Кога ќе се погледиш нагоре и неверојатно тие духови шетат околу нас, театарот е такво митско место кој што тие не гледат и ги слушат тие работи. Во овој момент веројатно овде е присутен сигурно во овој театар неговиот дух и во сите театри кај што работел. И сега се смеја од озгора, вели, еве, можеш да збора за мене. Уште ден денес, неговиот дух седи овде на оваа сцена. Овде. Верувајте ми, тука е. Овде. А секако е присутен. Гласот му се слуша. Значи, нема проба овде да не се, спомни. Секогаш. И како уште, како учител, како некој да седи таму, и вика, ше 24 сати дневно за театар. Се уште размислува. Така мислам. Таму секогаш е најголемата екипа. Тие може би не гледаат, сега ги се подсмеваат, вика, со што се занимаваат овие кутри души долу. Кај сме, ние гледаме со што се занима, а ние ги жалиме нив. Ние. Не знаеме што е тоа. Не знаеме дали ние губиме или тие. Голема екипа е горе. Кога тогаш ќе се приклучиме и ние таму? Или ќе ми расипиме представата, или ќе ја подобриме, не се знае. Да. Да. Има вели човек, ти што знаеш што се родил, што не умре, од 100 умира. Тој не умре, се замина само.